пречекаме вршитба, лебо да си го пречекаме, гроизе, лози да си... Да се обереме, вино да си направиме, маджун да си направиме. Свети Томе да си го изпратиме, да дочекаме Ѓурѓов ден, Митров ден да дочекаме. Свети Спас да дочекаме, спасиме, Господи. Ајде сега нека стане маджун да се прекрсти до 3 пати. Ајде. И ка... Ами, ета. Ајде сега жените, прво да старата жена. Ајде да старата. Така ме сакаме македонци, абе да си има ред, бе, абе ред да си има, бе. Не е овде! Не е овде! Не се совпаѓа. Тука пишува дека е празен простор. А има луѓе, народ, цивилизација, гробови, паметни си викнуваат катаден и некаква македонска војска која чека последна битка. Ladies and gentlemen, meine Dame и meine Herzen, натјецате или натјецате, ке гутен абенд, народен мој. Ве нема во европејскиот катастер. Не сте запишани. Немате авторски права. Ти не си ти, вие не сте вие, ти не си ти, тој не е тој. Немате никакви права врз себе си. Empty space, do you understand? But, ај си гледам слави, народ, цивилизација, градби. О, еден избирачки подлисток, море, крај нема. Енциклопедија Британика, волку луѓе нема, го татковинчева ести гласаат. Да не закасаат друзите, па тие да гласаат. Something is rotten of the state of catastrophe. Хамлет. Нешто е трулово катастарството дувло, како да сака да ви избрише некоја невидлива темна сила. Овој народ, these people, I see, Macedonians, thank you Jesus, слава ти Христусе, тука сте, нацуцурени во едно ранче и везат добренчиња по душите, but I must work very hard. Ме испрати воденичарот Мамли да ви земам мерка пред битката. Спасен. Со каква мерка мерите, со таква ќе ви се мери. Излезе годишната програма на Министерството за култура за 2018 година. Слава му на Господа што излегува македонска култура, но ако добро ја погледнете, во однос на театарот Скрб и утеха, кој не е случаен играч во сета оваа приказна, кој оваа година слави 30 години, ќе се покаже дека под тоа македонска култура се крие партиска култура, бидејќи театарот Скрб и утеха, кој е возобновен 1988 година, нема добиено ниту еден проект. Славиме 30 години, го известивме министерот за култура и го замоливме господинот Ала Ѓојзовски да ни дозволи достоинствено да го одбележиме јубилеот. Не е помината ниту театарска представа, ниту книга, ниту армакедонските слави, на кои доаѓаа македонските заедници од соседните земји. Полна е устата на политичарите, наши водачи, на вашите водачи за Европска Унија, а од друга страна се забрануваат 26-тите Дионисови, односно армакедонски слави, во која македонските заедници со култура, не со пушки, доаѓа од соседните земји. 4-та година поред Министерството за култура ги укина овие средби. Театарот Скрб и утеха, кој го носи името на првиот театар на Војдан Повѓориев Чернодрински, 30 години зад себе. Ние знаеме дека проблемот на овој театар со Министерството за култура не е доволно да се нарекуваш Министерство за култура, туку да видиме дали по делото сте Министерство за култура или Министерство за цензура, односно сте за партиска култура. Содржините на текстовите кои ги играше овој театар и на драмите беа проблем.
речиси со сите влади, но имаше еден период на 7 години кога не добивавме премиера, потоа е настанала представа Некрстени денови. И сега јас го прашувам министерот за култура, дали постои друг театар кој постои 30 години во континуитет што нема добиено премиера. Тука беше поднесена и книгата 10 за 30 години, каде што требаше да бидам автор јас. И уште еднаш кога го прашам министерот, 10 години не сум добил авторска книга од страна на Министерството за култура. Дали постои некој друг автор во Македонија кој 10 години нема добиена авторска книга од Министерството за култура? Во тој контекст, познато е дека текстовите и драмите кои ние ги играме се за Македонија, и за Бог, и за Исус Христос. А велми за кого служи македонската култура? За партиските активисти, за невладини организации, за шарени револуции, за ЛГБТ, за сите тие, јас не велам дека не, но зарем македонците во соседните земји, македонските теми во театарот Скрби и утеха или книгите на еден македонски автор, а јас не сум случаен човек, 30 години сум во културата, се цензурираат. Тоа покажува еден систем на ждановизам во времето на Мајаковски, кога заврши во Сталиновите затвори. Се надевам, а тоа ме подсетува и на тоа дека и во Македонија се поапсени уметници заради една или друга причина, а не се поапсени причинителите што ги доведоа тие уметници да влегуваат или да излегуваат во законодавниот дом. Ние зборуваме, јас сум секако, јавно кажувам, не се согласувам со промена на името Македонија, бидејќи во Светото писмо мојот Господ Исус Христос ме запишал, ми именувал како македонец и никој нема право да ни го одзема името. И мислам дека гревот на Скрби и утеха е токму тој. Но тоа не е грев, туку е доблест. Ние му служиме на Бог Отецот, на Исус Христос и на македонската култура. Па така, Министерството за култура, дали ќе биде Министерство за култура или за цензура, или Министерство за партиска култура, на сите оние што учествуваа во шарени револуции и каде што доблеста единствена е што фрлаа боја, палеа канцеларии и денеска тие ќе ја водат културата. Едно послание од апостол Павле кој дојде во Македонија и македонците. Што вели тој? При честност и безчестност, при укори и пофалби, не сметаат за измамници, а ние сме вистините, затоа што му служиме на Бог и на македонската култура. Зборувам за театарот Скрби и утеха. Не сметаат за непознати, а добро сме познати. Знам дека во Министерството има колеги кои долги години не знаат и не сум сигурен дека се и тие учесници во оваа цензура. Не држат како да сме на умирање, а живи сме. Не казнуваат, но не можат да не умртват. Така да уште еднаш го прашувам јавно министерот за култура, дали постои друг театар како Скрби и утеха кој 30 години суштествува во македонскава драмска сцена што не добил ниту една премиера, дали постои друг автор како што сум јас, Тихомир Стојановски, кој 10 години нема добиена авторска книга, и дали некој може да укинува македонски средби за символична сума, а се измислени толку беззначајни фестивали на онаква или на онаква култура, на партиска култура, да забранува културна комуникација на македонските заедници од Егејско, Пиринско, Албанско и понатаму на армакедонските слави. Мир вам, бидете благословени, и како што архангелот Михаел не можеше, не го укори сатаната кога се расправа за телото на Мојсей, туку му рече Господ да те укори. Јас би го велам тоа и вам, Господ да ве укори. Јас не ја барам својата слава, има друг што ја бара и кој што ќе суди. Содржината на драмите кои вам ви пречат не сум ги напишал јас, туку слегуваат од Бог. Да, јас останувам и понатаму да му служам на Исуса Христа и на македонската култура. А вие врвете си по патот. На крајот ќе дојде наплатата, плач и крцкање со зави. Амин. Ајде, се најде. Вие да сте
Така требало да биде. Многу тажење не е нарно. До тука му бил. А кога почина? Не знам. Човек е создаден од земја и во земја се враќа. Таа црната земја зема и дава. Сите ќе умре. Така е сега. Како да се мрднам од место. А вчера го видов, Арен беше. Арен. Арен си беше, Арен ко попарен. Не коби, бе. Не коби. Вие родни ми сте? Не, јас така поминував, видов луѓе тука, па викам дојдов да... Млад беше, капка. Млад. Млад. Колку? Преку 90. Чекај, како се викаше покојниот? Не знам. Не знам. А кој знае? И јас не. Луѓе, Да не сме на грешен погреб. Сите се исти. ма колку не помнам. Ајде, не е битно, ајде да завршиме работа, ви да... Чекај, чекај, кој не викна на погреба? Лошотијата. Ја погребавте татковината. Пред време уште не родена. Ја закопавте. Бе, да побеава. Ајде да викнеме една песна сега. Луѓе, знае ли некој што ни се случува? Не делат, не парчат, не прачасуваат на парчиња. Не поништија како македонци и луѓе. Името ни го поганија, знамето ни го сменија. Направија територијална поделба за да не иселат од вековните огништа. И пари добиваат за секој иселен македонец од татковината. Ние затруја младината. Кој ја продава сета таа дрога? Кој? Кој ни ги убива нашите деца? Зар е толку тешко да се поапсат дилерите? Да се поништи, да се ништи тоа зло? Можно ли од сета таа дрога да земаат пари и властите? А ние што правиме? Молчиме, траеме. Можно ли е да прифатиме дека земното зло е по Божја волја? Или најдобро да тргнеме да ги ничкосаме ние, пред да дојдат да не ничкосаат тие? Полека бе, господине, бе, полека бе. Полека бе, кај си се запнал да си се напнал. А многу си отворено против. Ке ме пратат од началството крк. Значи, ке бидеш против, ама метафорично, подзаскриено, така, полабаво. Ме разбра? Ме разбра? Добро, зашто луѓето се мразат, а? Зашто се пизмат, зашто се клеветат? Животот е убав. Ајде да се гушнеме, да пееме, да се сакаме, да се љубиме. Љубовта не престанува. Таа не мисли зло. Има нешто божествено во оваа земја. Историјата, јунаците, момите, песните, зурлите, тапаните. Народот мора да дознае и светот мора да дознае за оваа земја. Ќе одам и ќе пишувам за неја. Секој самиот си суди. Господ не сака сите, не дели. Секој сам си одредува судбината. Најпосле дојде време да се смириме, да потихуваме, да се одмориме, да се сплотиме, да се скротиме. Насон и дојде човек, македонец, и рече: дојди во Македонија и помогни ни.
По тоа видение веднаш посакавме да тргнеме за Македонија. Бидејќи разбравме дека Господ не повикал таму да го проповедаме светото Евангелие. Да се создава театар, а да не се верува во Бога е опасна работа. Во зборовите има живот и смрт. Ке се помолам на Бога и слетуваат словата, се пластат во душата. Останатото е страст и љубов. Му служам на Христа и на својот народ. Македонија е една голема драма, недоиграна, недораскажана, недопеена. Не, нема да умрам. Туку ќе живеам, за да ги прославувам делата Господови. Не нема во европскиот катастер, но не има во еден друг катастер. Слава ти, Господе, не има во Божиот катастер.